Метео, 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 Велес, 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 Велес. Чекор пред времето. Метео Велес, 24 мај 2023 година, најпрво за многу години празникот на сесловенските просветители Свети Кирил и Методи и сите оние кои што го слават и ги носат овие убави имиња. Јас, еве, од подолго време не се јавувам со временски прогнози. Проблем е ова време, навистина не можам да објавувам временски прогнози, не можам да следам. Еве, накратко само да објавам каква беше временската состојба денеска. На многу места имаше грмотевица, некаде имаше и град. И понатаму во следните денови ќе има нестабилно време, променливо време, ред сонце, ред грмотевици, ред ветер, па потоа повторно сонце, па нестабилно време и навистина, навистина одамна не памтам вакво нестабилно време да имало во Македонија во овој период од годината. Но што е тоа? Тако е времето и тако ќе биде во текот на следните денови, не само до крајот на месецот мај, туку и во текот на првата половина од месец јуни. И врнежите ќе бидат во поголемо количество, некаде може за кратко време да наврнат и поголемо количество на врнежи, вкупно, ако ги собереме до крајот на мај, ќе бидат некаде помеѓу 50 и 60 литри, а до крајот на, поточно првата половина на јуни, и на 70 литри на метар квадратен. Доколку ми дозволи здравствената состојба, јас ќе се потрудам секој ден да објавувам подетална временска прогноза, значи за секој ден како ќе биде времето. Ќе се потрудам, ако можеме, во текот на утрешниот ден како ќе биде времето во, да речеме, четврток, петок, сабота, недела, меѓутоа не ви ветувам, сепак пред се е здравствената состојба. Метео, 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 Велес, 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 Велес. Чекор пред времето.